Ало? Добар ден, Нино, што правиш? Добро бе, Нино, ја сурфам малку. Да видам комуњариве шо праат. Шо праат? Не, шо праат? Бе, Зулум, се читам. Зулум. Зулум. Слушај, горе, знаеш што те барам, бе? Овој Димитар Трајанов, што ни е таму у комисија за IT, сега го ставивме декан ваму на новиот факултет Финки што го направивме. Тој на спотот што беше, не знам дали го знаеш. Знаеш, Не ми текнува, ама не е битно. Неколку пати ме замолува, жена му конкурира сега таму за судија. Не знам како идат тие работи. Он мене ме замолува за судија во тој управен суд, сега ми пушта кога ќе се одлучува во среда нешто. Па ја си земав обврска, ја неколку пати му викав, не се занимавам јас со тоа, не можам да ти завршам работа. Ја да ти кажам, ме моли, ме моли, вика, те молам, само ти ај пушти ми го името. Вика, пошто е наша, тоа е де факто ептен наш. Да, бе, да. Комисија за IT ние со Да, бе, да. Е, сега види, ако имате нешто, не знам. Знаеш што е работата? Мислам, партиски ти кажувам, не. Реално за овој конкурс многу тешко, пошто више договорени се, поделени со ДУИ, вака, така, на два дена пред изборе. Ама за некој нареден, пушти ми ја да ја знаеме, знаеш, оти некојаш едноставно ќе се склопат коцките и што се вика, некој имал среќа, ама треба да имаш информација у тој момент. Да. Така да ти у секој случај пушти ми го името. Да, ја ти кажи му, спомна, вака, така, мислам, да, ја тебе ти кажам реално како е, за да, знаеш, мислам, и кога збориш, да имаш осет со каков тон да збориш. Да, окей. Окей, Нино. Ајде, поздрав. Ајде, чао, чао.